Идеја светог вида од самог почетка била. Од самиот почеток идејата на свети вид беше современата офталмологија да им биде достапна на пациентите во земјата, да не мораат за квалитетната хирургија да одат во странство. Наместо да го чекаме доаѓањето на Европа, таа барем што се однесува до офталмологијата, одамна е во срцето на Белград. Болницата Свети вид е референтна установа во оваа медицинска област. Таа е во ранг со најпрестижните офталмолошки болници на светот. Се наоѓа во самиот центар на градот во улица Добрачина број 27 во близина на плоштадот на Републиката. Опфаќа простор од 800 метри квадратни со повеќе ординации и чекални, бројни диагностички кабинети за основната и поврзаните диагностики, операционен блок, ласер центар и стационар. Постои можност за апартманско сместување во климатизирани соби. Специјалната болница Свети вид стана синоним за висококвалитетната офталмологија. Овде решение за својот здравствен проблем најдоа огромен број на пациенти со различни проблеми на очите. Во оваа болница строго се почитуваат светските стандарди за работа, се применува најновата технологија како и најфините хирурски и диагностички процедури во решавањето на сложените проблеми на окото. Остварените достигнувања на оваа установа сигурно ќе обележат српската медицина кон крајот на 20-тиот и почетокот на 21-тиот век. Првото важно достигнување на оваа болница е воведувањето на факоемулзификацијата, метода на операција на катаракта со ултразвук во нашата земја. Методата која што благодарејќи му на големиот иноватор доктор Чарлс Келман заживеа кон почетокот на 70-тите години од 20-тиот век во оваа установа развиена до совршенство. Метода која е захваљувајќи великом иноватор. Најзначајното достигнување на болницата Свети вид секако е фактот дека нејзината работа влијаела на осовременување на домашната офталмологија, токму поради воведувањето на новите модерни методи и овозможувањето на поголеми можности за пациентите. Врвната современа офталмологија им стана достапна на пациентите во нашата земја. Оваа надоградба на домашната офталмологија постои во областа на операцијата на катаракта, глауком, рефрактивна хирургија, а се рефлектира и преку воведување на фотодинамската терапија, педата реконструкција на предниот сегмент од окото поради решавање на проблеми создадени со некоја поранешна неадекватна хирурска процедура и така натаму. А огледа се и кроз уводење фотодинамске терапије, PDT-а, реконструкција предниот сегмента ока ради решавање проблема насталих неком раниом неадекватном хирурском процедурам и така далее.